Почитувани граѓани, СДСМ своето делување го стави во заштита на здравјето на граѓаните. За нас, здравјето и благосостојбата на граѓаните се врвни приоритети од кои не отстапуваме. Затоа сите партиски активности ги прилагодуваме на новите околности со цел да го заштитиме јавното здравје. Нашата изборна понуда ќе им ја доближиме преку онлајн и дигитални алатки и начини на комуникација. Додека со почитување на мерките го ставаме вирусот под контрола, ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски со своето однесување го загрозуваат здравјето на граѓаните, а потоа лицемерно глумат загриженост. Јавноста е сведок дека Мицковски посетуваше кафани и теретани, организира јавни собири каде што има физичко поздравување и не се одржува дистанца, спротивно на законот и мерките за заштита. Истовремено, техничкиот министер за внатрешни работи, Наке Чулев, не само што не реагираше, туку поттикна масовно прекршување на мерките и забраните. Ова е јасна разлика помеѓу вистинската грижа за здравјето на граѓаните од страна на Социјалдемократскиот сојуз и свесно загрозување на јавното здравје од страна на ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски. Таа разлика ќе се види во кампањата, ќе се види на денот на изборите, кога граѓаните ќе го казнат неодговорното, незрело и опасно однесување на Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ.